Не така одамна, кавадаречкиот спорт беше еден од најмоќните во државата. Фудбал, кошарка, ракомет, мали спортови, навивачи, успесите мора да продолжат. Почитувани гледачи, љубители на спортскиот времеплов, што го прави порталот rtk.mk, да се подсетиме дека на оној голем успех што го направи Тодор Гечевски со кадетската репрезентација на Македонија на Европското првенство во Португалија, беше прогласен за најдобар центар и влезен во идеалната петорка. Овде во Кавадаци, поточно во ресторанот Бриони, беше организиран мал свечен коктел на кој присуствуваа познати обштествено-политички работници. Свој збор и искази имаше председателот на Кошаркарската федерација на Македонија, господинот Зоре Темелковски, исто така и неговиот прв тренер, професорот Димитар Пецов. Имаме голем повод за да прославиме и да си посакаме успех. И уште еднаш, како и во многу други прилики што сум кажал за Кавадарци, за градот, за структурите, овој пат да не биде додворување на сите. Стварно сум пријатно изненаден како председател на Кошаркашкиот сојуз што градот го одбележува големиот успех на својот кошаркар на Тоше Гечевски, што го направи исто и Европа со доделувањето на признанието како најдобар играч во петорката на Европа. А овој град и порано и сега ја покажува со својот однос дека стварно стои позади се она што се случува во градот и знае да го потенцира она што стварно граѓаните го постигнуваат надвор од овај град. И во повеќе прилики сум кажал дека тоа е единствениот пат за успехот во сите сегменти во градот и за целокупниот живот. Јас како председател стварно се осеќам пријатно и пресречено во вакво друштво, поготоа што е голем поводот за кој се собираме, ако на тоа се надоведе дека Тоше е само еден дел од репрезентацијата на Македонија, која го освои четвртото место на Европското првенство, што беше извареден голем успех за Македонија. И јас сакам од името на Кошаркашкиот сојуз на Македонија, на Тоше да му посакам уште поголема работа и поголеми успеси, бидејќи неговиот домен као спортиста, прво и као човек, е далеко во Европското друштво и ние сите сме свесни и радосни во Кошаркашкиот сојуз, што Македонија веќе има играчи кои што нешто значат во Европа. Тука пред се Пеце Наумовски, кој што е играч во европскиот врв. Играч кој што има најголем рейтинг моментално на кошаркашката лесвица, а од помладите играчи е Тоше Гечевски кој доаѓа. Сето тоа беше кронисано со едно признание на ова европско првенство, а ја мислам дека сето тоа ќе, ако настави со исто темпо на работа, ќе се круниса и со финансиските резултати и со неговиот настап надвор од Кавадарци, зашто е свесен и градот и ние во Кошаркашкиот сојуз, дека неговото место за наредните 4 години е сигурно во некој европски клуб од поголем ранг, околку Македонија и македонскиот кошарка не створи услови за високи резултати во европската сцена и Тоше да остане тук. Ние, и вие, сите од овој град и ние од Кошаркашкиот сојуз ќе направиме се максимално за
градот Кавадарце, бидејќи тука се раѓали порано доста таленти. И има таленти кои доаѓаат, а гледам дека тоа расположение го има и во структурите, бидејќи денес од овие луѓе кои што се присутни и кои значат нешто во обществениот живот, даваат гаранција за големи дострели. Ја не би сакал повеќе ништо да ги замарам ни присутните, бидејќи стварно сум така изненаден и воодушевен од гестот. Сакам само да му почеститам кои стопати до сега на Тоше и на овие луѓе кои што се собра и да дадаме на целосна поддршка дека стварно Кавадарци веќе станува центар на кошарката. До сега можда беше една фраза која што се превејуваше во изминатите години и пол-две, али веќе се потврдува со организацијата на Европското првенство, еве со денешниот гест према Тоше и према кошаркашкиот спорт и со наредните веројатно кои што ќе следат понатака во кошаркашкиот спорт. Па благодарам за поканата на градот, благодарам и пожелувам и посакувам целосни успеси во овој град. Убава игра, кошарка, го пратам и уште тогаш знаев дека Тоше ќе достигне до една ваква висина и дека ќе дојде во самиот врв на квалитетот на играчите во Европа. И затоа сум многу среќен, бидејќи сето ова што Тоше го постигнува и ќе го постигнува, ќе бидам горд и радосен и стално ќе се сеќавам на тие негови почетни чекори во кошарката. И му пожелувам уште многу, многу успеси во понатамошната негова кариера. Не така одамна, кавадаречкиот спорт беше еден од најмоќните во државата. Фудбал, кошарка, ракомет, мали спортови, навивачи, успесите мора да продолжат.